U izminatije 12 godini vo Prilepi izgradivne 4 sportski сали, балон сали, повеќе наменски игралишта, стадиони со вештачка трева, тениски игралишта, вештачка карпа за болдеринг, леталишта за параглайдинг, маунти байк патека, скейт парк, мотокрос патека. Ги реконструиравне постојачките училишни сали и игралишта и набавивне нови спортски реквизити. И Прилеп го направивне центар на Балканот за екстремни спортови, за европски и светски надпревари. Но имаме уште работа. Имаме уште проекти за реализација кои се реална потреба на нашите сограѓани. Проекти кои се предлози на нашите сограѓани. Во наредните 4 години ќе работиме на завршување на комплетната реконструкција и санација на градскиот стадион, целосно ќе се реконструираат трибините, ќе се постават нови столчина, ќе се покрија јужната и северна трибина, ќе се изградат нови трибини западна и источна, ќе се реконструираат просторите за официјални лица, комплетно ќе се уреди спортскиот терен и ќе се постави целосно ново осветлување. Со ова градот ќе добие спортски комплекс достоен на својата фудбалска историја, која ќе биде и изграден согласно високите критериуми на УЕФА и на кој ќе се играат вечерни официјални меѓународни надпревари. Ќе продолжиме да ги поддржуваме најголемите спортски клубови, тоа е ФК Победа и ракометниот клуб Прилеп. Клубовите кои се гордост на сите прилепчани, клубови на кои им го вративне сајот на прволигаши, благодарение на добрата соработка и со бизнис секторот во градот. Поранешниот фудбалски терен Металец ќе прерасне во модерен тренинг камп на фудбалскиот клуб Победа. Довршување на започнатите изградба на нови фудбалски градилишта во населените места Алинци, Канатларци, Голема Којнари, Мажучиште, Селце и Галичани. Поставување на подлога со вештачка трева на фудбалските игралишта во училиштата Рампо Левката, Гоце Делчев, гимназијата Мирче Ацев и во студентскиот дом Орде Чопела. Инфраструктурно и содржинско комплетирање на спортската арена Лагово со маунти байк, патека, пейнтбол, картинг и други содржини. Ке изградиме нов спортски комплекс на локацијата близу основното училиште Рамполевката, каде ќе може да се игра кошарка, фудбал, ракомет и одбојка. Ке изградиме повеќе наменски игралишта во населените места Канатларци и Големо Којњари. Ке се изградат исто така и две нови тениски игралишта во град Прилеп, и тоа во основните училишта Рамполевката и во средното индустријско училиште Ристе Ристески Ричко. Ке се изградат исто така и трим патеки по коритото на градската река и изградба на велосипедски патеки низ градот. Ке поставиме маси за пинг-понг на повеќе локации во градот. Изградба на 5 нови баскет игралишта на 5 различни локации во град Прилеп, и тоа во Точила, во Џогдере кај изградите, Типската населба кај стадионот со вештачка трева, Подкули, Бончајца помеѓу изградите и во други населби. Во соработка со Федерацијата за училишен спорт ќе продолжиме со поддршка на училишните спортски лиги. Продолжуваме со поддршка на спортските клубови и спортската академија. Поддршка кој досега на сите спортски иницијативи во градот. Затоа на 15 октомври ќе заокружиме број 13 за младите, за спортот, за Прилеп и за Република Македонија.